Државни институции, основни и средни училишта не склучиле навремено договори за снабдување со струја, па сега го оптоваруваат буџетот на општините и на централната власт, вели министерот за економија Крешник Бектеши. За да им се помогне на приватните компании, но и на јавните предпријатија и на училиштата, Министерството за економија достави предлог до владата да се утврди највисока маржа која ќе изнесува 10%, што трговците ќе може да ја стават за тие што ќе снабдуваат на отворен пазар, а дополнително донесена и препорака прифатена од регулаторна за делот на маржите во крајен случај која е намалена од 50 на 20%. Се барат помош од страна на стопанството. Ние правиме големи напори за да им излеземе во пресред, но тоа да не биде целосно на товар на буџетот на граѓаните. Таму кај што ќе видиме дека има заштеда на електрична енергија, каде што има потреба да се помогне, и ќе се помогне и во делот на слободниот пазар. Затоа бевме со премиерот Ковачевски и во Бугарија за да се осигурува дополнителни количини на електрична енергија кои ќе бидат наменети за стопанството. Имајте во предвид дека ЕСМ покрива целосно, значи што се однесува на тоа колку е потребата на потрошувачката за доматинствата и малите потрошувачи. Ваквиот предлог беше на барање на стопанските комори одреден период, и тоа додека трае оваа криза, маржата на трговците со струја да се ограничи. Во моментов на слободниот пазар има околу 1500 компании, но и околу 500 институции од централната и локалната власт. Во ова лошо време, вели министерот, сите земји треба да си помагаат меѓусебно за да се преброди кризата, па така Македонија ќе и помага на Србија во делот на снабдувањето со струја. Ние одредени количини на производство на електрична енергија да ги остапиме на Србија, а секако тие одредени суровини да ги остапат за Република Северна Македонија. Не би сакал да навлегувам во детали, имајќи во предвид дека тоа е договор билатерален меѓу две држави. Инаку стопанството со последни сили се бори против високите сметки за струја. Бизнисмените се повеќе се загрижени за обстанокот на компаниите, зашто засега нема конкретна помош за плаѓањето на високите сметки. Сега 1 мегават струја на берзите надминува 800 евра, а се најавува и дека цената ќе надмине 1000 евра. Во следниве две недели треба да се знае дали Бугарија ќе успее да ги заобиколи правилата на Европската унија и со билатерален договор да испорача поевтина струја за македонските компании.